Мак Петроу ви представува во месецот на виното и љубовта, миленикот на сите генерации, единствениот Желко Самарџич. Спектакуларен и незаборавен концерт. 16 февруари, сабота, випаре на Борис Трајковски. Билети преку Купи карти за се, Пола Југото, Цветјара Розеверо 2. Организиран превоз од сите градови. 16 февруари, Желко Самарџич, само за вас.